Да се прекине воспитно-образовниот процес и настава во сите детски градинки, основни и средни училишта на територијата на целата земја во наредните 14 денови, да се ослободат вработените од работните обврски во овие институции, за еден родител до 10-годишна возраст на децата ќе се дозволи отсуство од работа, кое што ќе биде целосно платено во јавните, во приватните институции, исто така во тек на следните 14 денови. Понатаму се прекинува наставната дејност, процесот во високообразовните установи на територијата на целата држава, како и во јавните научни институти. Понатаму се забрануваат масовни собири и настани на отворен и затворен простор со над 1000 учесници на територијата на цела земја во наредните 14 денови, а се препорачува да се откажат и да не се организираат и настаните под оваа бројка. Понатаму се забранува одржување на спортски натпревари со публика во периодот од следните 30 дена на територијата на целата држава. Понатаму се воведува задолжителна самоизолација на сите лица кои доаѓаат од високо средноризичните држави во период од 14 дена, согласно листата на држави кои што ја објавува Светската здравствена организација, а таа секојдневно се надополнува. Понатаму се забранува извоз на медицинска опрема, медицински средства и материјали од страна на економските оператори и производители од Република Северна Македонија, а во врска со тоа што може да биде потребно за третман на овие пациенти со заболени од корона вирусот, тоа се вентилатори, респираторни машини, заштитни маски, материјали, за што ќе имаат сите економски оператори листа соодветна, ќе добијат во текот на денешниот ден, освен со посебна дозвола од Министерството за здравство. Препорачуваме на возрасните и повисоко ризични категории на граѓани со хронични болести да го намалат своето движење, да го избегнуваат јавниот превоз. Се препорачува избегнување на патување во земјите кои се со висок и среден ризик, согласно листата која што ја спомнав претходно, редовно апдејтирана секојдневно од Светската здравствена организација. Понатаму, Државната изборна комисија за вработените од јавно здравствените установи кои се ангажирани за потребите на изборниот процес, истите да ги ослободи од понатамошното учество, заради тоа што има некои обуки од Државната изборна комисија и тие да бидат заменети со други лица. Физичките и правни лица што нема да ги почитуваат или ќе ги прекршат препораките, ќе бидат казнети согласно членот 205 и 206 од Кривичниот законик. Воведуваме хелт локатор карта на сите авиолинии, од сите авиопревозници, тоа е нешто што важеше до сега за авионите кои што доаѓа од Северна Италија. Понатаму се забранува организиран меѓународен автобуски превоз со автобус, комбе или минибус кон високо ризичните земји од и кон Република Северна Македонија. Понатаму се зајакнува присуството на волонтерите на Црвениот крст на Република Северна Македонија во соработка со Министерството за здравство на сите гранични премини.